Znaczy, nemojte da imate nas jeftni трикови и штосови и да паѓате на соци на мајки и жени. Од тога да бидете жените бараат да бидат рамоправни со мажите. Така, на тој женски немојте да се селектирате кога и како ви одговарате. Ова е принцип. А ова друго е политички акт, односно глума. Третото беше, какви се условите во притворот? Не знам, може ќе доживеам, која ќе дојдете ние на власт, така да се закарнате, не се сегирам јас за тоа. Но, тоа треба да го работите ние, како нашите службеници кои ве платјаме, да се борите да се изменат условите. Јас не можам да ви ги менувам условите. А секој одговара за скореното. Правниот систем мора да функционира, ако сака да е така, не ќе има анархија. Вие Тоа е стативијата на Крујевски.
знае, само се прави, да не дадим от тук, да